Бавно се одвиваат градежните работи за реконструирање на улицата Раде Кратовче во Кочани. Подготовките за обновување на коловозот започнаа пред околу 8 месеци со гребење на асфалтниот слој, но веднаш по завршувањето на локалните избори дојде до прекин и застој во реконструкцијата. На ископаниот коловоз на повеќе места се појавија дупки во текот на зимскиот период, а поминувањето на улицата за граѓаните кои живеат овде стана реален проблем. Со подобрувањето на временските услови, дупките и калта ја надополни прашината од возилата кои и покрај работењето на градежниците мора да поминуваат од овде. Граѓаните подолг период реагираат и до општината и преку медиумите и социјалните мрежи, а советничко прашање имаше и на последната седница на советот на општината. Во однос на улицата Раде Кратовче, дали имаме отприлика, дали знаеме отприлика за колку време ќе биде завршена и дали ќе биде целосно реконструирана истата улица? Градоначалникот Папазов даде само краток одговор без посебно образложение дали има рок до кога ќе трае реконструкцијата. Улицата Раде Кратовче се работи. Во моментот градежните работи на улицата Раде Кратовче ги изведуваат неколкумина работници на компанијата Ескаватори, кои работат на земјен ископ за поставување бехатон плочки на тротоарите. Изгребаниот коловоз и понатаму е во истата состојба, без очигледни активности дека наскоро ќе биде повторно асфалтиран. Општина Виница ги потсетува даночните обврзници за данок на имот и комунална такса дека тече рокот за плаќање на давачките. При тоа локалната самоуправа апелира до граѓаните совесно и одговорно да се однесуваат кон законската обврска за плаќање на давачката, бидејќи овие средства се користат исклучиво за подобрување на условите за живење преку обезбедување подобри јавни услуги во општината. Под мотото "Нашите пари за нашата општина", плаќањето на данокот на имот е должност на секој граѓанин, се истакнува од општина Виница. Во исто време тоа представува и придонес на поединецот за градење на подобра иднина на општината. Со подмирувањето на данокот на имот и комуналната такса, локалната самоуправа ќе добие можност да изгради подобри улици, поквалитетно осветлување, да овозможи услови за бизнис заедницата како и за нови вработувања. Исто така, ќе се осовременат училиштата, ќе се збогатат и содржините за пензионерите и слично. Решенијата за данок на имот за 2022 година општина Виница веќе навремено ги достави до сите даночни обврзници. При тоа локалната самоуправа потсетува дека обврската треба да се изврши навремено и при што изразува и благодарност за разбирањето од граѓаните и за навременото плаќање на законските обврски. Општина Кочани објави јавен повик за избор и овластување на правно лице за стручно оспособување на кандидати за добивање сертификат за автотакси возач за подрачјето на општина Кочани. На повикот можат да се пријават сите заинтересирани правни лица кои ги исполнуваат условите од Законот за превоз во патниот сообраќај, односно да располагаат со 30 квадратни метри простор во градот Кочани, опремен за одржување на обуката, како и со информатичка технологија и друга опрема за водење евиденција и минимум 3 лица вработени во редовен работен однос со високо образование, со најмалку 3 години работно искуство од областа на транспортот. Заинтересираните правни лица треба да достават вкупна цена за надоместокот за полагање испит за автотакси возач со вклучени трошоци и давачки. Висината на надоместокот треба да биде во рамки на направените трошоци за обука, литература, потрошен материјал, трошоци за испитната комисија и друго. Согласност за трошковникот ќе дава градоначалникот на општина Кочани. Правните лица кои се заинтересирани да одговорат на повикот треба да изготват програма за полагање испит за добивање сертификат за автотакси возач, а освен тоа да достават и соодветна документација за бараните услови. Критериум за избор и овластување на правно лице за стручно оспособување е најниската понудена вкупна цена, односно трошковник за висината на надоместокот за полагање испит за автотакси возач. Пријавите по јавниот повик со комплетната документација можат да се поднесат преку пошта на адреса на општина Кочани или со поднесување пријава во едношалтерската канцеларија на локалната самоуправа. Крајниот рок за поднесување на пријавите и документацијата е до 18 мај. Средовечен маж од Кочани бил приведен во полиција откако кај него била пронајдена поголема количина марихуана.
По откривањето на случајот, лицето се соочува и со судска истрага, со оглед што полицијата подготвува кривична пријава до обвинителството. Од Министерството за внатрешни работи информираат дека полициски службеници од одделението за внатрешни работи од Кочани во понеделникот околу 19 часот и 15 минути го лишиле од слобода 48-годишниот СС од Кочани. При преглед во возилото Opel Astra со бугарски национални ознаки била пронајдена и одземена кеса со марихуана. 48-годишникот бил приведен во полициската станица во Кочани, а за случајот е известен и јавен обвинител. По целосното документирање на случајот против СС ќе биде поднесена соодветна кривична пријава. Екипите кои оваа сезона се надпреваруваат во првенството на третата фудбалска лига Исток добија спортска опрема и фудбалски топки, како донација ги обезбеди Фудбалската федерација на Македонија. Опремата на клубовите им беше доделена по барање од Општинскиот фудбалски сојуз на Кочани. Тој годинава ја има задачата да го организира првенството во лигата. На стадионот Никола Мантов во понеделникот попладне се одржа мала свеченост на која што донацијата им беше доделена на представници од сите клубови. Ние како ОФС Кочани ја предводиме оваа година Трета лига Исток и сме организатори на истата. Па на почетокот кога зборувавме со клубовите пред да видиме колку екипи ќе има и колку кои ќе се надпреваруваат, рековме дека ќе дадеме максимум, ќе пробаме се да добиеме некоја донација од Фудбалска федерација на Македонија и дека ќе се бориме за клубовите да имаат што подобри услови за да може да издржат оваа година, бидејќи знаете дека и почетокот беше доведен во прашање дали ќе се игра воопшто Трета фудбалска лига Исток. На едно барање и на голем благодарност до луѓето од Фудбалска федерација на Македонија ја го одобри одмah барањето, ни доделија по 10 топки за секој клуб и целосна опрема од 18 дреса, вклучувајќи штуцни гакици и горен дел дрес за клубовите, се со цел да и се намали трошокот околу опрема и околу организација на тренинг, односно да има топки на располагање за одигрување секоја фудбалска утакмица. Од Општинскиот фудбалски сојуз најавија дека во соработка со Фудбалската федерација на Македонија за следната сезона ќе се ангажираат да обезбедат опрема и комплет реквизити за клубовите да можат да ги реализираат своите тренинзи. Фудбалското првенство во Третата фудбалска лига Исток оваа сезона почна со известно задоснување, а во првенството се надпреваруваат минимален број екипи.